Значи, прво немаат сведено економски на микродржава. Второ, меѓународно немаат сведено на земја без суверенитет, земја која се понаша како протекторат. Трето, доживуваме неверојатна бела смрт, значи демографска смрт доживуваме. Тоа е неповратен процес и затоа јас апелирам до постарите гледачи. Се додека вие дозволувате да ве лаже милионер како Мицковски и бизнисмен како Таче, луѓе кои се само за пари во оваа цела приказна, луѓе како Бојан Маричич и Бујар Османи, што утре ако Македонија пропадне, он ќе се вработи у НАТО, брат, затоа што тоа кариерата во таа насока ја прави. Ако им верувате на овие луѓе, мојата генерација, нивните деца, просто нема да живеат овде, затоа што оваа држава систематски се уништува. Ова е крајот не за Македонија. Ова е крајот за ВМРО-ДПМН и за СДСМ. Значи, ова не е крајот за Македонија, ни така сакаат да го представат, затоа што завршува монополот на политичката сцена, медиумската сцена за овие политички партии и медиумски субјекти. Значи, тоа е, ама за нив, не за Македонија. Затоа што, еве едно сценарио да ставиме на маса. Албанските партии бараат да се гласа председател на државата во собрание. Тоа е заедничко барање и на албанска опозиција и на ДУИ. Бараат да се внесат бугарите во уставот, и едните и другите. Значи, тоа е услов за формирање на коалиција, тоа го каже и Таравари. И Ахмети. Е сега, вие нема да се согласите за внесување на бугари во устав. Вие нема да се согласите за да се гласа за председател во собранието, по тоа што Таразбор. Кој ќе формира влада? Знаеш што ќе им се случи на следните избори? Кога ќе кокетираат и ВМРО-ДПМН и СДСМ со овие идеи? Или, не дај Боже, ќе направат широка влада за да се спроведат овие идеи? Која пробаа во јуни да ја направат? Која пробаа, да. Нешто ќе биде со овие две партии? Тоа е. Како што има и дојде времето? Како што има Они се натркаат времето? До дното. Нема, мора во еден момент некој да понесе одговорност за се ова што се случува. Значи, по сите метрики, ако ја видиме Македонија, по сите метрики сме на дното. Дури јас бев пред некоја време изненаден, не дека е некоја нова информација. Значи, ако го видиме нашето БДП, во македонското БДП, во поглед на Европа, ние сме сведени на микродржава. Значи, ние имаме БДП како... Лихтенштајн. Како микродржава, човече. Не, чек. Значи, Црна Гора... Они се по глава на жител, најбогати во Европа, мисля. Географски микродржава. Не, има Андора нешто во тој стил. Као Андора сме, Андора, тука значи, сме, да. Држава која има многу мало население. Например, Црна Гора која има 500.000, Црна Гора има население на Скопје, човеч. И Црна Гора има БДП кој е во блиска корелација со македонскиот БДП. Значи, прво, немаат сведено економски на микродржава. Второ, меѓународно немаат сведено на земја без суверенитет, земја која се понаша како протекторат. Трето, доживуваме неверојатна бела смрт, значи демографска смрт доживуваме. Тоа е неповратен процес и затоа јас апелирам до постарите гледачи. Се додека вие дозволувате да ве лаже милионер како Мицковски и бизнисмен како Таче, луѓе кои се само за пари во оваа цела приказна, луѓе како Бојан Маричич и Бујар Османи, што утре ако Македонија пропадне, он ќе се вработи у НАТО, брат, затоа што тоа кариерата во таа насока ја прави. И ако им верувате на овие луѓе, мојата генерација, нивните деца, нема да живеат овде. Просто нема да живеат овде, затоа што оваа држава систематски се уништува. Затоа е апел до постарите генерации. Верувајте и на вас е одговорноста. На вас е одговорноста дали ќе спречиме демографска смрт, едноставно иселување на сиот капацитет, работен интелектуален на Македонија. А тоа ни го носат овие партии. Значи, едноставно во еден момент некој треба да понесе одговорност за се ова што ни се случува. Ама Омар, ке ги надживееме овие. Ама страшно е ова, бе, Милош, човече. Ама не е работа на ние, бе, Милош, да живееме и да надживуваме и да преживуваме со децени. Така е, и да ти помине цела младост и цел живот од надживување и преживување. Работата е години, бе, да ги поминеме у живење. Утворење, устварање, укреирање, удодавање вредност, а не да ние да надживуваме и да преживуваме нонстоп. Ама што да, што фајд имам ја ако го надживеам и преживеам и не знам што, панче. Да. Со кенефите. Што фајд имам ја од тоа?
Шо фајде има народов, шо има фајде, шо фајде има Амар, шо фајде има оне помлад од мене. За две години ќе излезе скандал погрозен од онкологија, знаеш, тоа е моментот. Не, не, ја те разбирам. Ама види, овој процес кој што се е почнат е прашање на време. Ја тоа го тврдам. И сега зависи од оние луѓе кои што не среќаваат мене, тебе, Мечка на улица и не викаат брат, абе знам, ама знаеш како печено е за промени. Абе дај да му даеме шанса на Бамур уште еднаш. Така беше и 2017-та Заев бизнисмен. Ама ја не знам, пак, не знам со кој памет еве некој човек мислеше дека Заев нешто ќе промени во државата на подобро. Така е, така е, апсолутно, апсолутно. И сега го гледаш Мицкоски, 32 тендери за Тентон, за Стентон градба, 10 милиони за Кочоангушев и чекаш тој човек нешто да смени? Ама знаете како, јас тука веќе сега ова малку расправија на подлабоки преломи. Тоа е затоа што ние не разбираме дека тие луѓе, бизнис елитите, тој е само во политиката за тие интереси. Тоа почнува, знаете како, има учебници за граѓанско општество. Обично, знаете како се вадат учебници кога се нешто за семејство за ова она, а например не се скандализира толку многу, иако имаше во одреден вакво во одредена магнитуда, имаш учебници за граѓанско општество каде што се проектираат вредности на луѓе и се вели сиромашните луѓе се мрзливи, богатите луѓе се способни, богатите луѓе се трудолюбиви, тие што го движат, што ги движат работите напред. И сега генерации кога растат со тие вредности, тие мислат кога ќе видат Мицковски бизнисмен, успешен хидроелектрани, они тоа го гледаат како врлина, а не уствари да им се постави вистинското прашање, чекај. Не. Зошто хидроелектрани? Аха, за да направи пари. Тоа е, не дека... Не, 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 нема да се согласам, знаеш зашто? Не, не мислам дека ниједен човек во Македонија го гледа Мицковски и го прецепира како идол. Првен тоа ќе ти го кажам. Затоа што тука се работи за одредена група на луѓе кои што имаат ситни интереси, кои што ја шират пораката и пропагандата, дека не знам, условно кажано, кампањата последна ќе ме искористам важно да се случи било што и дека ќе има некакви промени у државата. Значи тоа е манипулација на македонскиот народ. Телевизиите за кои што ти збориш пет и целиот медиумски простор кој што го имаат е невидена плодна почва за пропаганда. Условно кажано на луѓето им се пере мозокот. Амар, ние не збориме за телевизии кои што имаат шер 1%, 2%, они имаат да кажеме 70%. Ама ете, гледаш со... Ама тој шер бајга. Ама со Мечка ќе се сложиме, значи, овде. Да немаше потреба од пропаганда, немаше да го прават. Значи, таа се повеќе ќе се засилува така што позагрозен е кинија. Ние сме тргнати како држава у еден процес, кај што медиуми како нас, партии како вашата, се сила која што допрва ќе се наметнува и ќе го покажува вистинскиот капацитет за промени во ова општество. Апсолутно. Значи, само е прашање на време. Прашање дали ќе биде еден изборен циклус, дали ќе биде два, дали ќе биде три, или може би ќе се случи сега на 8 мај. Апсолутно. И баш затоа што ние го имаме разбрано тоа, и затоа што имаме разбрано со каков олош имаме работа, затоа ние, првично, нашата идеја е да решиме со корупцијата и криминалот, да ги затвориме конечно луѓето кои треба да бидат затворени. Значи, не да се спогодуваме со нив, како што секогаш се случува при промена на власт, се случуваат спогодби, не, тие луѓе да лежат. Затоа, еден од нашите услови за формирање на следна влада е всушност процесуирање на кривични за предходни функционери. Услов за креирање на влада. А не да седнеме се договориме на страна што ќе правиме за тие кривични. Туку не пред јавноста, прифаќате да ги процесираме кривичните за овие што го направија ова, за овие што го погазија уставот, за овие што ги направи овие криминали? Не, добро, тогаш пред јавноста нека биде јасен твојот мотив и нека бидат јасни.